Министрите за одбрана на НАТО на дводневниот состанок, разгледувајќи ги состојбите во Афганистан и во Сирија, се осврна и на мисиите и операциите на НАТО од Западен Балкан до Блискиот Исток. На средбите со министрите за одбрана на сите земји членки на Алијансата во текот на дводневните состаноци, била испратена иста порака – очекувањето Северна Македонија што поскоро да стане полноправна членка на НАТО, изјави министерката за одбрана Радмила Шекеринска. Република Северна Македонија е сериозен партнер, кој што го испорачува тоа што ќе го најави и тоа што ќе го вети. Две години поред го зголемувавме издвојувањето за одбраната и следната година исто така обезбедивме повисок буџет за нашата одбрана и за нашата армија. На тој начин ќе имаме поголема безбедност, на тој начин ќе бидеме прифатени како земја чиј избор на вистина важи. На средбата со незиниот италијански колега, министерката Шекеринска се заблагодари за постојаната поддршка во исполнувањето на двете стратегиски цели, членството во НАТО и во Европската унија. На средбата со новиот грчки министр за одбрана, Папагиотополос, Шекеринска истакнала дека двете земји треба да градат блиски билатерални односи и дека преспанскиот договор ги отвори вратите за членство во Алијансата. Според Шекеринска, и Северна Македонија и Грција имаат исти интереси – безбеден, стабилен и економски сигурен регион. На Министерката за одбрана во седиштето на Алијансата и беа презентирани просториите, каде што ќе биде сместена мисијата на нашата држава како полноправна членка. Инаку, уште три ратификации ја делат земјава од полноправно членство во НАТО, остануваат Франција, Холандија и Шпанија. За сега е неизвестно дали пред самитот во Лондон во декември ќе се случи ратификацијата во Шпанскиот парламент, бидејќи изборите во таа земја се закажани за 10 ноември, а доколку се помине како што треба, новиот состав на парламентот би се конституирал на 3 декември.